секој југос политичар е одличен аналитичар. Тој анализира, бира, комбинира и нема мира. Сѐ додека со прогресивните процеси себе си не се идентифицира. Тој принципите доследни ги пази во лушпата од пароли и фрази. Сѐ се менува. Сѐ има своја логика и тек. Само тој ќе остане функционер до крајот на својот век. Тој најдалеку гледа. Иднината ја чита опколен со свита на одбрана општествена елита. За него системот на работничкото самоуправување е систем на красноречиво надмудрување. Секаде е присутен. Делува во секоја сфера, влечејќи го опашот на својата кариера. Работниот човек секогаш на срце му лежи, но често, место аргументи, наивните ги лови во своите мрежи. Секој југос политичар е одличен аналитичар. Тој анализира, бира, комбинира и нема мира. Сѐ додека со прогресивните процеси себе си не се идентифицира. Тој принципите доследни ги пази во лушпата од пароли и фрази. Сѐ се менува. Сѐ има своја логика и тек. Само тој ќе остане функционер до крајот на својот век. Тој најдалеку гледа. Иднината ја чита опколен со свита на одбрана општествена елита. За него системот на работничкото самоуправување е систем на красноречиво надмудрување. Секаде е присутен, делува во секоја сфера, влечејќи го опашот на својата кариера. Работниот човек секогаш на срце му лежи, но често, место аргументи, наивните ги лови во своите мрежи. Секој југос политичар е